Ljubitelji na sportot, ljubitelji na rakometot, dobrovečer i dobrodošli u najrakometniji grad. Вечерва продолжува сека Газпром лигата во Македонија, продолжува сека Газпром лигата во Битола. На програмата се надпреварите од разигрувањето. Во рамките на осмина финалната програма, реванш надпревар, вечерва се игра дуелот помеѓу представникот на Хрватска, вице шампионот на Хрватска, Мексе Машице и домакинот, вице шампионот на Македонија, Еврофарм Телистер од Битола. Ladies and gentlemen, please welcome the last 16 match of SEHA Gazprom League between Croatian vice-champion Nikse Našice and Macedonian squad Eurofarm Telistar from Vitola. Капитенот на екипата, Михаил Поповски! Со број 1, number 1, Никола Митревски! Со број 3, number 3, Гоце Ајлевски! Со број 4, number 4, Никола Марковски! Со број 6, number 6, Бојан Маджовски! Со број 13, номер 30, Мирко Радови! Со број 18, номер 18, Лово Јотич! Со број 21, номер 21, Градимир Чаневски! Со број 23, номер 23, Марин Вегар! Со број 24, номер 24, Милорад Кукоски! Со број 30, номер 30, Мартин Велковски. Со број 32, номер 32, Владко Островшко. Со број 34, номер 33, Анже Ратајац. Со број 59, номер 59, Елмир Граджан. Со број 66, номер 66, Милан Джуки. Со број 77, номер 77, Горан Кузмановски. Тренер на екипата на Еурофарм Телистар, коуч од тим, Желко Бабич. Официјална лица на преварот, officials of the match. Суди, рефери from Serbia, Душан Стојковиќ и Борис Ивановиќ. Делегат на СЕХА Газпром Лигата, Ненад Николич од Србија.